Wir sind glücklich, dass wir heute, ich glaube, der vierte Jahrgang ist. Имаме чест денеска да ја поздравиме четвртата генерација ученици, запишани на профилот техничар за индустриска мехатроника во „Киро Спанџов Брко“, заедно во соработка со Дретселмайер и секако да ве поздравиме и да ви го честитаме почетокот на новата школска година, последната од вашето образование, каде што заедно со компанијата Дретселмайер ја обавувате таа, во компанијата ја обавувате вашата практична обука. Би сакал да искажам особена благодарност до компанијата Дретселмайер, која што го спроведува, нели, овој проект заедно со нас и со училиштето, и да истакнам дека Дретселмайер во целата земја е пионерот, односно оној почетникот, пионерот во спроведување на дуалното стручно образование по германски модел. Со оваа програма сакаме особено да се упатиме и да се обратиме до учениците, и тоа до учениците талентирани за природни науки, математички науки, технички науки, и да кажеме дека во оваа квалификација, во оваа професија имате особена можност и чест да изучувате предмети кои што подоцна ќе ве доведат до крајот на вашето образование, со кое што ќе имате една конкурентна професија која што е барана на пазарот на трудот. Убедени сме дека со изборот на оваа професија сте се одлучиле за правото нешто, односно токму она кое што е барано на пазарот на трудот од страна на компаниите во овој регион, конкретно Дретселмайер, и дека Дретселмайер како компанија понатаму во текот на вашиот кариерен развој ќе ви понуди шанса за професионален напредок и развој во рамките на компанијата и дека ќе ви понуди, нели, вработување. Денеска сабајлево претходно бевме во Велес да ги поздравиме новите ученици од техничар за производно машинство, паралелката за дуално стручно образование по германски модел во Велешкото средно стручно училиште. И таму не видовме девојчиња, за жал, сите беа машки. Меѓутоа, тука директорот е среќен и задоволен што може да види две девојчиња во класот и среќен е што, нели, тука имаме еден вид мешан клас, девојчиња и момчиња, и се надеваме дека во иднина ќе успееме да го разбудиме интересот на што поголем број девојчиња и да ги отфрлиме тие предрасуди дека ова е професија само за момчиња, односно дека и девојчињата се исто толку успешни во оваа професија како и момчињата. Од втора година започнувате со практичната настава во компанијата. Првата година знаете дека ви е целосно настава во училиштето. Значи, втора година почнувате да одите во Дретселмайер да посетувате практична настава, и тоа 50% од целокупното образование се посветува, нели, на онаа практична обука во компанијата. И на крајот од вашето образование ќе се стекнете со сертификат, мислам, она диплома, државна диплома за положена матура, завршено успешно образование. Покрај оваа диплома имате можност да се стекнете со сертификат од Германската стопанска комора, која што го, односно ќе направиме едно мало тестирање, нели, со кое што ќе го осигураме квалитетот на вашата практична настава, но и на целокупното образование. Со тоа го осигуруваме квалитетот на вашето образование. 50% настава ја добивате во училиштето, онаа теоретска основа, 50% настава ја добивате во компанијата, практичната обука, и самите компании кои што се вклучени во оваа програма учествуваат во создавањето на наставните содржини, во организацијата и спроведувањето на дуалното стручно образование, со што вие добивате една солидна база понатаму за работа во компанијата и развој, личен и професионален развој понатаму за вашата иднина. Вие сте четврта генерација кои што се запишуваат на оваа програма. Значи, сето тоа започна од тука, од Кавадарци, а потоа се прошири во пет други градови во земјата. Значи, вие сте привилегирани што нема да добиете какво било дуално образование, туку дуално образование по германски стандарди, а за тоа ќе бидеме задолжени ние, делегацијата на германското стопанство, која што на крај ќе спроведе и независно тестирање.